Во дворот на училиштето, пред спомен бистата, положи свежо цвеќе директорката на училиштето Весна Крстева и претставници од локалната самоуправа на Кавадарци. На свечената манифестација беа присутни и директорот и претставници од Збратименото училиште Алекса Шантиќ од Углевиќ, Република Србија. Директорката им посака топло добре дојде и на нив, а и на сите присутни на патрониот празник. Денес го славиме патрониот празник. Го славиме името на големиот великан на македонската национална ослободителна борба, Гоце Делчев. Личноста на нашиот патрон е достојна за почит, а неговото дело е наша инспирација за многу сегашни и идни генерации. Нашето училиште храбро чекори по скалилата на успехот и гордо го носи името на нашиот револуционер и идеолог Гоце Делчев. Тоа го докажуваме преку секојдневните активности, проекти остварени на меѓуучилишна и меѓуетничка соработка со многу училишта во и надвор од државата. Адут за нашите успеси и постигања е макотрпната работа, која бара добри организаторски и менаџерски способности, многу вложен труд и многу време. И оваа година ќе ја паметиме по бројните успеси на регионални, државни натпревари на кои учествуваа и го формираа училиштето од локалната средина во општината, републиката и на меѓународно ниво наши ученици. Нашите постигнувања не мотивираат, а нивните стремежи секогаш се насочени кон подобро и посовршено. Ако една од најголемите инвестиции е образованието, како директор на училиштето, моите заложби се насочени кон осовременување на наставата и обезбедување на идеални услови за нејзино реализирање. Особена благодарност упатувам до родителите на учениците, кои се вклучуваат и ги поддржуваат различните видови на активности и проекти, со кои го унапредуваме воспитно-образовниот процес и условите во и надвор од училиштето. Успешно креираме училиште со модерно образование според европски стандарди, кое на учениците им нуди нови видици, кои ќе бидат основа за квалитетна надградба како успешни граѓани на Република Македонија. На свечената манифестација благодарност до директорката на училиштето упати и директорот Сретан Лукич од Збратименото училиште од Углевиќ. Со дипломи за првенци на генерацијата се здобија Андонија Тодорова, Елена Камчева и Софија Маркова. Со дипломи за ученици со постигнат одличен успех се почестија и Верица Ангелкова и Марија Ристова. Во продолжение на програмата, учениците кои завршуваат девето оделение приредија пријатен момент на своите класни раководители и наставници, за кои се доделуваше дипломи за најдобри класни, наставник со најдобар другарски однос, наставник кој што таблата за 2 минути би ја испишал цела, наставник кој што најмногу знае да објасни, најинтересен наставник, наставник кој што секогаш ги подготвува учениците за да извадат добри оценки на тест, наставник со најголемо трпење и така натаму. Претставници од училишниот одбор им посакаа пријатно пензионирање на секретарот Дана Мисорловски со доделување на благодарница и наставничката Милка Китановска се здоби со благодарница за 10-годишен стаж во училиштето. Прославата на патрониот празник продолжи со културно-уметничка програма, на кој настапи оркестарот од Збратименото училиште од Углевиќ, Република Србија.